обично политиканство на власта и собирање на ситни политички поени пред локалните избори. Само вака можеме да ја оцениме најновата одлука на Министерството за труд и социјална политика за воведување на 2 смени во детските градинки од 1 септември и тоа од 7 до 14:30 часот прва смена и од 14 до 21:30 часот втора смена, како и првата сабота во месецот од 8 до 16 часот. За да случајот биде уште поапсурден, една ваква важна одлука, за која треба сеопфатна анализа, се носи на само неколку дена пред почетокот на септември, односно пред почетокот на нејзиното спроведување. Општината е основач на детската градинка. Министерството за труд и социјална политика воопшто не ја контактирал општината, ниту пак побарал мислење во однос на воведувањето на втората смена. Министерството за труд и социјална политика донесе заклучок дека родителите низ Македонија имаат потреба од згрижување на нивните деца во втора смена, врз основа на извршена анкета на 10, 15 или 20 родители во зависност од капацитетот на детската градинка. И тоа е точно. Ние сме свесни дека дел од родителите имаат навистина потреба од двосменско работење на градинките. Но Министерството за труд и социјална политика бара сето тоа да биде организирано за 8 работни дена. Тоа е навистина премногу краток период. Исто така, сакам да го поставам прашањето. Дали Министерството ќе го реши проблемот со простор и кадар до 1 септември или ќе ги задолжи општините и градинките сами да се организираат? Дали Министерството има предвидено финансиски средства за соодветен простор, опрема, кадар, неопходни за започнувањето на двосменското работење? Во услови на распишани локални избори, невозможно е општината или градинката за 8 работни дена да обезбедат простор и кадар потребен за одвивање на двосменско работење. Воведувањето на втора смена во градинките значи и двојно зголемување на трошоците на тие установи. Кој ќе ги покрие финансиски целиот процес е под голем знак прашалник. Нити една општина во Македонија нема средства предвидени во својот буџет за да се реализира овој проект. Затоа ќе повторам, ова е само обично собирање на ситни политички поени пред предстојните локални избори. За ова е потребна поширока јавна дебата и да бидат прашани сите родители дали и колку имаат потреба од двосменско работење на градинките. Во овој момент градинките во Прилеп работат со деца од 0,6 часот наутро, па се до 17:30 часот попладне. Би сакал да потенцирам дека не само во Прилеп, туку и во Македонија, потребно е отворање на нови градинки, а не воведување на вакви избрзани одлуки. Во изминативе 12 години општина Прилеп во соработка со владата на Македонија го зголеми капацитетот на градинките во општина Прилеп за над 200 места. Освен во градот, нови градинки беа отворени и во 4 населени места. Еве вака, со дела, а не само со зборови, се решаваат проблемите со потребата од згрижување на деца од предучилишна возраст. Од она што сега се прави со наметнати одлуки, кои се и непристојни и нереални од страна на Министерството за труд и социјална политика и владата, и се врши мешање во работата на општината, се маргинализира процесот на децентрализација и се создава немир кај вработените во градинките и родителите кои секојдневно прашуваат дали завршувањето на првата смена во градинките во 14:30 часот ќе престане и згрижувањето на нивното дете, кое е голема потреба за нив. Затоа уште еднаш ќе повторам, ние како општина не сме против воведување на втора смена, но треба целиот овој проект да биде стручно осмислен и да се обезбедат финанси за негово спроведување. Доколку не се направи тоа од страна на Министерството за труд и социјална политика, ние како општина ќе се спротивставиме на оваа одлука.